Внимавајте, 167 милиони евра. Имавме ние случај 150 кебапчиња, 4 години затвор, а сега имаме 167 милиони евра, осомничени 13 луѓе, за кои што вие претходната година барате притвор за да не избегаат од осомнение дека имаат сторено кривично дело, за само една година подоцна вие да велите дека тие немаат никаква врска со тој случај. Патем, да не заборавиме, Ислам Абази е комшија на Али Ахмети во Зајас. Обвинителката Коларевик има семејни врски со Социјалдемократскиот сојуз, нејзиниот татко бил државен народен правобранител, избран 98 година од Социјалдемократскиот сојуз. Нејзината мајка била избрана за уставен судија 2004 година, во времето на Социјалдемократскиот сојуз. Правда ќе има кога ова мал дел на корумпирано обвинителство и судство, кое што е во координација со Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, кој што ги штити, кога тие ќе завршат, тогаш ние ќе имаме правда во Македонија, а верујте, тоа ќе биде забрзо.